να μην γίνει, έβετε δικαιώνω, πήγα έστει πάτ πορέτ. Μία σε σε κοστούκα, πώς θα ανέδελα από Αύγουστ. Εδώ σε την αέστη, με γιώνει τα μέρα σκη φεστιβάλ. Εντύπτω εδώ από βίντεο Ρεπούμπλικα Μακεδονία, η Βορειγιώνα πήρε και όλο τύπ να μουζιτσίρανε, ένα σπιτσιβίτσι τύπ που είναι βίτεν για ετορίστησατα να Μακεδονία να Ρεγιώνα. Ovo je tip na muzicinje, gaj tradicionalna pesna, makedonska, na izabera Žičevi pesna. Ovo je pat go menjame ambijentot. До сега много често се менаш како ради временските услови да промениме во затворен простор на градскиот площад пред Батко Джорджија како символ и синоним за боенството, за богата музика и така натаму. Меѓутоа нашата процека во овој момент мислам дека како најактуелен бренд во Македонија е Касапскиот круг, каде се летите бабчи како најекспонирани во моментот во овој период. Одлучиме да Табрашкиот фестивал биде во дворот на бившиот Касапски круг, каде има неколку стилски објекти, со што ќе надополни во целост амбиентот и атмосферата на овој тип на музицирање и технологија. Благодарение на секторот за образование и култура, благодарение на Скотарот на Обштината, кој е еден од исто така иницијатор и организатор, виделот на организација на ова манифестација, пред се и на Фондација за култура и спорт. Господинот Величковски, кој е и на некој начин уметнички директор на целата ова манифестација, направиме процека и одлучиме да тоа биде таму. На тој начин ќе направиме по-интимна атмосфера во однос на перцепција на оваа музика. А исто така имаме и добри услови, ресторани, отворени, така граѓани ќе можат мимо уживање во музиката да уживат и во храната која е специфична за нашиот регион. Само да напоменам дека еве нов амбиент, нова атмосфера, 13-ти фестивал, имаме гости од неколку држави, Република Србија, Панчево, исто така Нови Сад, Војводина, Мокач, Унгарија, Пожега, Хрватска, Плевлја, Црна Гора и во ансамблот Куманово, меѓу кои ќе бидат некои брендови имења на познати Стругар и исто така како еден синоним за овој тип на музика, и до Душа Свилар, значи првиот вечер е Душа Свилар, Нови Сад, Сугар, исто така, ќе биде на втората вечер. Тука ќе се нашите бендови Македонски, Величовски и Милковска, исто така, Тамбораше Панчево, Тамбораше Нови Сад, Тамбораше Плевлја, Пожена Република Хрватска и од Унгарија од Мокач. Посакувам убаво доживување, да се дружим убаво, како и секогаш, нека живе Табурашкиот фестивал, нека живе Куманово како бренд во Табурашкото музицирање, да сте живи и здрави, ве повикувам масовно да дојдете, ќе имаме слободни места по 200, а исто така да останете ги отворат вратите за нашите бурмани и гости кои живеат во храната и да бъдат музика. Еве, посакувам да поминем најдобро, се надевам дека времето ќе ни биде наклонето и петок и сабота ќе бидеме центар на Табурашкото музицирање. Благодарам.